Бараките на тротоарот од левата страна на улицата Тодосија Паунов се преместени, а просторот на старо-новото Зелено пазарче кај автобуската станица се уредува и добива нов лик. Нефункционалните бараки, како и натрупаниот отпад и ѓубрето, се отстрануваат со цел до неодамна напуштениот простор максимално да биде корисен, а пешачките површини слободни за непречено движење. Од општината сметаат дека содржините на овој потек од градот може да бидат подобро организирани и распоредени, така што протокот на сообраќајот, а посебно движењето на пешаците по тротоарите, да не биде отежнато или невозможно. Реорганизацијата на Зеленото пазарче кај автобуската станица и ослободувањето на јавните прометни површини од нефункционалните објекти е уште еден придонес кон изгледот и уредувањето на просторот од левата страна на улицата Тодосија Паунов, чиј коловоз и тротоар се рехабилитира во должина од 960 метри.